Во прекрасен амбиент со полни трибини и по пријатно време, екипите на Малеш и на КИТ Гопекчево одиграа добар натпревар кој го заценија со три гола. Традиционалното комшиско дерби помеѓу овие лути ривали одсекогаш носело квалитетен и борбен фудбал полн со неизвесности. Така беше и овој пат, барем во првото полувреме, кога видовме убави акции и шанси за голови, но сепак мрежите останаа негибнати. Во вториот дел, КИТ Го го искажа својот фаворитски квалитет и постигна три гола. Во водство од 1:0 гостите од Пехчево дојдоа во 56-та минута со голот што го постигна Мартин Стојанов на додавање од Димовски. На 2:0 зголеми штоперот Дени Андонов, по коренот што го изведе Мартин Стојанов. Конечниот резултат, Малеш КИТ Го Пехчево 0:3, го постави Јорданче Трендафилов во 77-та минута по коренот што го изведе Ташков. Во Зрновци пак тимот на Кежовици извојува драгоцена победа од 4:3 против Зрновка, а хетрик постигна Михајло Попдимитров. Еве ги комплетните резултати од ова седмо коло. Овче Поле Бергалница Голак 0:0. Слога 1934, Рудар 1947 1:0. Малеш КИТ Го Пехчево 0:3 и Зрновка Кежовица 3:4. Табела: КИТ Го Пехчево е прв со 19 бодови. Второ место Рудар 1947 13. Трето место Кежовица 12. Четврто место Бергалница Голак 10. На петтото место Овче Поле има 9, на шестото место Слога 1934 8, седмо место Малеш 6 и на последното осмото место тимот на Зрновка со само еден освоен бод.